Илинденското востание, дигнато во 1903 година, представува најголем историски настан и најзабележителна страница од борбите на македонскиот народ за ослободување од османлиското господство. Како највисок чин на една перманентна револуционерна борба, тоа беше определено од Солунскиот конгрес на организацијата, одржан во јануари 1903 година и потоа од конгресите на окружните организации. Најзначаен од окружните конгреси беше конгресот на Битолскиот револуционерен округ, одржан во село Смилево, во куќата на Ѓорги Чуранов, од 2 до 7 мај 1903 година. На него присуствуваа повеќе од 30 делегати од сите реони на округот. Тука се најде и Борис Сарафов, и покрај ветувањето дадено на Гоце Делчев и на Ѓорче Петров, кога му беше дозволено да дојде во Македонија, дека ќе се задржи исклучиво на левата страна на реката Вардар. И во Смилево, како и во Солун, по прашањето за востанието, делегатите се поделија на два дела. Едните беа за, другите против. За востание се изјаснија делегатите, чии реони беа подготвени и има и други причини за тоа, како што беа Костурските, Демирхисарските и некои други. Прилепскиот реон беше најнеподготвен. Крушевскиот, ако се исклучи градот и селата Пустарека, Горно и Долно Дивјаци и некои други. Битолскиот, со исклучок на селата Смилево, Дјавато и Цапари, беа исто така недоволно подготвени. На конгресот, некој од делегатите остро го нападна Анастас Лозанчев, кој без да консултира некој од реоните, во името на окружната организација, на Солунскиот конгрес гласаше за дигање во стање. Тој се бранеше неаргументирано и неубедливо, агитирајќи и натаму во прилог на востанието. Меѓу најзагрижените за дигање во стање беше Сарафов. По патот од бугарската граница до Битолско, тој насекаде констатира дека населението не е подготвено за во стање. Тоа го потврди и на Смилевскиот конгрес, но изјави дека друг излез нема. Притоа, со цел да ги неутрализира оние делегати што упорно докажуваа дека услови за во стање нема, тој истакна дека Македонија во борбата нема да биде сама, дека бугарската армија е готова да војува штом ќе почне востанието. А Сарафов најдобро од сите во Смилево знаеше дека бугарската армија во никој случај не беше готова и не смееше да војува, и дека официјална Европа беше против какво и да е нарушување на мирот во Македонија. Определувањето на Даме Груев за востание беше пресудно за симнување на оваа најважна точка од дневниот ред на конгресот. Се реши да се дигне во стање, а за негово раководство беше избран главен штаб, составен од Даме Груев, Борис Сарафов и Анастас Лозанчев. Беше решено во станието да има партизански карактер, што значи во него да учествуваат само вооружени одреди на организацијата и да не му се нанесува зло на мирното турско население и на турските села. Конгресот донесе и востанички дисциплински устав, со кој беа определени правата и должностите на востаниците, на раководителите и на главниот штаб. Според овој устав, востаникот беше должен да го чува интересот на својата татковина до последната капка крв, исполнувајќи ја дадената клетва. Додека е жив, да го чува знамето
и секој е должен да му направи скапа постела од своето собствено тело, па дури тогаш да падне. Главниот штаб реши востанието да почне на 2 август на Илинден. Во врска со тоа беше напишено циркуларно писмо, со кое се известуваа сите раководства и народот за донесеното решение. Во него се вели: Браќа, најпосле веќе дојде денот што толку многу го чекавме за да се расправиме со нашиот душман. Крвта на наши невини загинати браќа од турската тиранија високо вика за отплата. Погазената чест на нашите мајки и сестри бара да се обнови. Доста толку маки, доста толку срамови. Илјада пати подобро смрт, отколку срамен и скотски живот. Тргнете, браќа, по вашите началници на тој ден и соберете се под знамето на слободата. Бидете упорни, браќа, во борбата. Само во упорноста и во долготрајната борба е нашиот спас. Нека го благослови Бог нашето праведно дело и денот на востанието. Долу тиранијата! Долу тираните, смрт на душманите, да живее народот, да живее слободата, ура, ве бакнува братски штабот. Главниот штаб испрати и едно писмо до дирекцијата на источните железници во Солун, со кое предупредуваше дека востанието ќе биде придружено со некои атентати по железничките пруги и за да не настрадаат невини луѓе, молеше да не се дозволи патување во тие денови. Ова писмо од 25. јули беше најсигурен официјален доказ дека востанието скоро ќе биде објавено. Инспекторот на железниците Емануел Штајнер веднаш го запозна со писмото солунскиот валија, меѓутоа тој изјавил дека на никаков начин не го зема под внимание предупредувањето на комитетот. Почнувајќи од пролетта 1903 година, во Европа секој момент се очекуваше започнување на општо востание во Македонија. Зборуваме за општо востание, зашто од многумина се сметаше дека Македонија веќе се наоѓа во востаничка состојба. Така мислела и турската влада. Инаку и не може да се објасни на вистина жестокиот терор, убиствата, претресите, грабежите и палежите на кој беа изложени македонските села во последните неколку месеци пред Илинденското востание. Некои села, како например родното село на костурските војводи Чакаларов и Кљашев, Смрдеш, беше срамето со земјата. Огромните илуминации во близината на Битола и на други места во пространиот битолски вилает, камбаните во Крушево и во македонските села, нападите врз беговските кули и поседи, нападите врз местни гарнизони и уривањето мостови и телеграфски врски, беа сигнали што го означуваа почетокот на востанието, почетокот на епопејата на еден мал народ кој со безумна смелост тргна сам против империјата на султанот. Набргу по 2 август, високата порта со специјално соопштение ги информира владите на големите сили за почетокот на востанието. На востанието му се даваше антимуслимански карактер и му се припишуваат цели што тоа воопшто ги немаше. Иако очекувано, востанието ги изненади сите. Овие настани, морам тоа да го кажам, пишува францускиот генерален консул во Солун Стег, предизвикаа општо изненадување. Без сомнение се очекуваше повторување на активностите на четите и локални востанија, повеќе или помалку сериозни, меѓутоа никој, турските власти помалку од кој да е друг, не предпоставуваа дека во повеќе кази одеднаш ќе се дигне населението, и особено дека ќе може да се собере толку оружје и муниција за вооружување на илјадници борци. Во битолската околија, како најголема во вилаетот,
Востанието се разви во 7 одделни пунктови, од кои еден беше и Смилевскиот. Овој пункт беше еден од најдобро организираните во цела Македонија. Само трите села, Смилево, Ѓавато и Цапари, дадоа над 600 борци. Водеа крвави борби и дадоа многубројни скапи жртви. Востанието во Смилево почна свечено. Кога сонцето се спушти над Бигла, а Илинден веќе си заминуваше, на една полјанка до селото, војводи, четници и маса вооружени селани, во присуство на попот и главниот штаб, се поклонуваа пред штабското знаме и со зборот Аирлија си го честитаа престојниот голем настан. Само малку потоа, кога трубата го повикуваше аскерот на вечерна молитва за султанот, востанички истрели, помешани со извици «Долу султанот, долу тиранијата», го означија почетокот на борбите за ослободување на Смилево. Тие траја три дена, Смилево беше слободно 20 дена, но населението во тоа време живееше надвор од селото во местноста Голем Гар. Кога кон крајот на август огромната турска армија тргна да го задушува востанието, една од првите задачи беше да го ликвидира Смилево. Над 10.000 војска од сите родови тргна кон Пелистер и Бигла и совладувајќи го отпорот кај Ѓавато се управи кон Смилево, каде што се повлекоа не само четите, туку и селаните од Ѓавато, бидејќи нивното село беше изгорено. Голем Гар стана збег со над 4.000 жители. И ја доживеа трагичната судбина што ја доживеа и други збегови создадени во времето на востанието. Навлегувајќи кон Смилево, немоќен да ги уништи четите, аскерот се нафрли во злогорот Голем Гар и изврши еден од оние масакри со кои срамно се прослави во текот на Илинденското востание. Како пчеларник застрашен од зла неволја, како пилци прогонети од јато јастреби, сите се раздвижија и тргнаа да бараат спас во гората, но напразно. Целиот логор беше опколен од аскер и секој што се обиде да се спасува го убиваа, колеа, сечеа. Целата околина ечеше од гласови, молби, проклетства. Писоци на избезумени жени, кои гледаа како им ги вадат очите на нивните мажи, како колат и сечат, како убиваат мали деца. Така пишува еден од очевиците на ова злосторство. Смилево потоа беше запалено. Значителна востаничка активност имаше и во Преспа. На самиот ден Илинден, војниците сместени во Анот во селото Крушје биле зачудени од богатата гозба што им ја принесоа селаните. Меѓутоа веднаш се покажа дека храната беше затруена и сите војници за миг беа мртви. Дознавајќи за тоа, властите од Ресен испратија одред од околу 400 војници и башибозук, кои по продолжителни борби успеа да го заземе селото и да го запали. Во Преспа, на многу места се водеа борби во кои востаниците го принудија аскерот со страф и внимателно да ги напушта своите бази. Турското население се прибра во одделни села или во Ресен, а турските првци на некои села ги убедуваа нашите луѓе да не се напаѓаат заемно и да не се горат села. Аскерот, меѓутоа,
Уште во почетокот во Преспа запалил многу села. Славејко Арсов, главен раководител на Преспа, раскажува како при горењето на болно, селаните, сметајки го тоа за неизбежно, спокојно зборувале. Ние нека сме живи, ќе си направиме поубави куќи. Денефисаско беше од оние реони кои сразмерно даде голем број востаници на тилјада. Еден од главните раководители на овој реон беше познатиот војвода Јордан Пиперката. На Илинден, во селото Прострени, пред мноштво народ беше осветено Демирхисаското знаме, а потоа почнаа вооружените акции. Дојдоа денови на слобода и народна радост. Центар на востанието во Кичевско беа Горна и Долна Копачка и Рабетин Кол. Реонот располагаше со околу 700 пушки, но повеќето од стар тип. Иако Кичевско беше редовно изложено на албански напади од Дебарско и Гостиварско, со своите скромни сили и добра организација покажа устрем и хероизам на кој можеа да му завидат многу други реони. Реонското раководство и покрај противењето на главниот штаб со околу 500 востаници го нападна Кичево. Во меѓувреме, друг востанички одред го нападна гарнизонот во Извор. Една од најжестоките борби, не само во Кичевско, туку и пошироко, се водеше во Карбуница. Оваа борба, во која учествуваше и една голема демирхисарска чета, беше класичен пример на судир меѓу два крајно закрвавени непријатели. Војската, главно башибозук од целото Зајас и од Кичево, предводена од прочуениот разбойник Сефер, прва тргна во атака. Борбата почна со огнено оружје, но брзо потоа од зверените луѓе се нафрлија еден врз друг и се убиваа со кундаци и со ножови. Оваа прва борба во Илинденското востание, водена гради в гради, беше кратка, но мошне крвава. Двете страни дадоа 130 мртви. Оние кои досега го има исклучивото право да убиваат, добија заслужена лекција. Дојдоа до заклучок дека без многу војска не ке можат да ја продолжат борбата. Потоа скоро 20 дена не го напуштија Кичево и своите бази. Горна и Долна Копачка беа слободни. Охридската околија се наоѓаше во слична ситуација како и Кичевско. Теренот и подготовките за востание беа добри. Меѓутоа, соседството со Албанија ја правеше ситуацијата мошне опасна и тоа го загрижуваше раководството. На Илинден Охрид се разбуди излепен со плакати на турски јазик, во кој се предупредуваше турското население да биде мирно, бидејќи борбата не беше насочена против него. Во текот на ноќта беа прекинати сите телеграфски врски меѓу Охрид и Битола, Кичево, Дебар, Елбасан, Корча. Властите беа нападнати на многу места, но позначајни борби се водеа во Издеглавје и Сирулскиот Рид, кои не ги дадоа очекуваните резултати. Главни востанички центри беа Горна и Долна Дебарца, Ортакол и Малесија, а реонски раководители беа Христо Узунов, а
Антон Кецкаров, Александър Чакаров, Аргир Маринчев и други. Охридско спадя во реоните што преживеа најмногу трагедии во времето на Востанието, но една ги надмина сите. Погорењето на Куратица, Речица, Свиниште и другите села, населението се засолна по планините, а во местноста Грмешница беше создаден збег од околу 1700 души. Овој логор на 13 септември беше нападнат од многоилјадна турска војска, на која малобројните бранители не може ефикасно да и се спротивстават. Се случи тоа што се случи и во Смилево. 190 жени, деца, старци беа убиени и заклани, а животите ги дадоа и 32 четници. По Крушево, по својата динамичност и револуционерен потват, се истакна Костурскиот револуционерен реон. Уште пред востанието, во Костурско имаше поголемо раздвижување на чети, а во мај на Винјари и Локвата, планински дел меѓу селата Дембени и Габреш, се водеше едно од најголемите борби со турскиот аскер. Поради сето тоа, реонот пред Илинден се наоѓаше во интензивна мобилна состојба. Така што денот на востанието го пречека релативно поподготвен и поискусен од другите околии во вилаетот. Горското началство, тоест реонското раководство, составено од војводите Лазар Поптрајков, Васил Чакаларов, Пандо Клашев и други, за почетокот на востанието околијата е известија со следново сообщение. Востанието е објавено денеска. Македонија е во отворена борба со тиранинот. Го каниме се тоа што е способно да носи оружје по определениот ред да влезе во редовите на борците. Да живее автономна Македонија која се бори за својата слобода. Да живеат борците! Востанието во Костурско беше масовно и ја офати целата околија. Независно од религиозната припадност, речи си сите македонски села во околијата се дигнаа во борба за автономна Македонија. Реонот беше поделен на 8 пунктови. Планот беше востанието да почне со напад на Костур, но непредвидени околности тоа го спречија. Големи востанички одреди ги нападнаа Капештица и Билишта, денес во Албанија. Водеа голема борба кај селото Дембени. 500 востаници го ослободија грачето Клисура, а одред од околу 700 востаници заедно со чети од Леринско ја ослободија Невеска, а други го нападнаа селото Псодери близу до Лерин. Костурското раководство действуваше брзо и смело и сите блескави успеси ги постигна со големи востанички групации. Иницијативата не ја напушти дури и тогаш кога околијата беше поплавена со аскер. Леринските востаници ја нападнаа железничката станица кај Екшису и ја демолираа. Презедоа и други диверзантски акции. Поголеми борби во Леринско се водеа кај селата Трсје, Раково, Буф и Горничево. Прилепската околија не востана. Тука беа организирани само неколку ситни диверзантски акции. Но кон 23 август во Прилепско со голема чета пристигна Ѓорче Петров. Во селото Чаништа, Мариоско, Ѓорче кон средината на октомври се сретна со една поголема косовска чета на чело со Лазар Поптрајков. На овој терен се разви последниот крупен судир меѓу аскерот и востаниците во текот на востанието.
турците кои бесно атакуваа против останиците, поврвовите Маргари и Орле, оставија многу жртви, а востаниците само тројца. Туга беше ранен црногорецот Јово Јовановиќ, чие одделение прво беше изложено на удар, а тешко беше ранет и Лазар Поптрајков. На враќање во Костурско, Поптрајков наивно му се приклучи на познатиот Коте од Рула, кој подкупен од костурскиот грчки владика, наместо да му помогне во лекувањето, му ја отсече главата на Лазо и му ја испрати во Костур во замена за злато. За разлика од Битолскиот, другите револуционерни окрузи не зедоа масовно учество во Илинденското востание. Во Солунскиот округ, кој беше слабо вооружен, само на месте имаше помали судери и беа извршени повеќе диверзански акции по железниците и врз други објекти. При тоа најмногу се истакна четата на Сава Михајлов во Гевгелиско и во станиците во Воденско. Во Скопскиот округ, покрај диверзански акции, имаше и 15 судири со аскерот, во кои паднаа повеќе од 90 четници. Во Серскиот округ, каде што главна раководна личност беше Јане Сандански, востанието започна дури на 27 септември, на Крстов ден, без учество на масите. Борбите се водеа во Неврокопско, Горноджумајско, Мелничко, Серско. Ова востание, кое имаше пошироки димензии, започна подосна за да може да представува некаква помош на востаниците во Битолско. Зашто, само што се дигна Серскиот округ, во Битолско главниот штаб на 2 октомври го прогласи крајот на востанието.